Благодарам, заменик министерке. Можеби не ме сванавте, но овде со овој амандман барам да се обезбедат средства за довршување на веќе започнатата обиколница во Демир Капија, почнувајќи од клучката пред Демир Капија и ставање во функција на ново изградениот мост на реката Бошава. Значи, не патот од Неготино до Демир Капија. Оваа обиколница е започната и во голема мера е направена од претходниот градоначалник, односно од црквата до мостот, како и самиот мост се веќе направени. Но тука е цела работа застаната. Новиот градоначалник од стапувањето на функција до денес нема направено ништо, а се останати само уште 500 метри од клучката кај хотелот до црквата. Осветлување на мостот е потребно и поврзување на мостот, односно асфалтирање и негово поврзување со улицата Наум Наумовски. Доколку побрзо не се реагира и не се направи ова обиколница, и тоа што е направено ќе биде уништено, така што после ќе биде потребна комплетно нова обиколница. Демир Капија е мала општина, но сепак е развиена и оваа обиколница му е многу потребна на жителите, бидејќи сега сообраќајот се одвива низ централното градско подрачје, поминува точно покрај основното училиште, така што животите на децата се загрозени, на самите жители на општина Демир Капија. Меѓу другото, ова е единствениот амандман за општина Демир Капија, така да се надевам од сите колеги дека ќе биде прифатен. Ви благодарам.